настан, веќе гледам неколку кренати раце и веднаш ќе почнеме со поставување на прашања, исто како и првиот панел, ќе собереме повеќе дискусии и потоа ќе им дадам збор на нашите панелисти да можат да продискутираат за тоа што беше искажено. Видов, значи, во прво видов господинот Одански, повелете, и подводим со господин Ротиковски, со сакам да направам неколку поети и да поставам прашање до еден од говорниците на панелот. Значи, Македонија не е демократија. И со исклучок може би да не збоец еден двајца луѓе во салава, мислам дека другите ќе се согласат околу ова. Првата теза. Втората теза е дека Македонија има длабока политичка криза, но погрешно е да се мисли дека има само две страни во кризата. Едната страна, една екипа и еден дел од политичката сцена, албанци и македонци кои што се залагаа за демократија. И на другата страна една потпуна узурпација од албанци и македонци на таа демократија. И има трета подеднаква вмешана страна, тоа е Европската унија. Европската унија е апсолутно соучесник, и тоа во моментов повеќена страна на владата во ова дереча до каде што сме дојдени. И тоа треба да се каже јасно на сите овие кои присутни многу почитувани амбасадори, некои од мои драги пријатели, дека Европската унија е третата страна во кризата и тоа во моментов е 2-1. Значи, демократската опозиција е поставена против Европската унија и режимот на господинот Тркалезна. Додека те европска во преговорите не можете така да водите преговори. Ова што го говори амбасадорот италијански е како државата Италија и мафијата во Италија да бара компромис. Може да крај го најдат компромисот меѓу мафијата и државата. Но ја знам дека ако во Италија се откријат материјали дека владеачката партија ги местила изборите, не друго, не само тоа, дека е невозможно следниот саат да обстане владата на функција, за да воопшто може потоа да се одвива расчистувањето. Кај нас, бидејќи Европска унија вмешана во ова, а притоа има сила да глуми дека е независна, затоа не може да дојдеме до почеток на преговори. Што значи тоа практично? Тоа значи дека кризата во Македонија ќе се продлабочува. И мислам дека се согласувам со господинот Николски, рано е ние да прекинеме со прислушувањето. Чекате повеќе, дека може 3-4 недели да чуеме зашто на пример господинот Пешевски пее патриотски песни на Бина уште. Чекате таму има чекате до прва ќе следуваат, може и ќе изиграат оро на Бина наскоро. Такви материјали ќе чуеме. Се до моментот кога Европската унија ќе биде доведена во ситуација да избере дали понатаму ќе стои зад ова недемократскиот режим на Груевски и ќе глуми обид да се најде компромис меѓу двете страни, или ќе излезе со јасна оцена, ќе побара заминување на оваа влада за да може да се седне да се преговара за разрешување на кризата. И нема друг пат. Тој пат може да ескалира. И тога, ќе биде Европската унија, потоа соучесник и во ескалацијата. Заради ваквата своја позиција, која во моментов е на страна на влада. Експлицитно на страна на влада. Ако ескалира, па дојдат потоа овие сценарија со меѓуетнички и така натаму, тогаш ќе видиме како ќе се одвиваат работите во принцип во такви ситуации теренот ни диктира работите. И ние ќе видиме во Македонија како теренот ќе ги диктира работите. Но тогаш веројатно нема да бидат овие наши драги дипломати, одека ќе бидат други представници на европски структури, или не бидат кој да се на Европската унија, а потоа ќе бидат и други представници на Америчката држава, не бидат кој на дипломатијата Америчка. Па тие на поинаков начин потоа такви работи третираат. Според тоа, моето прашање, господиот Димитров, е следното. Во која точка мислите и кога, така може да прогнозирате, дека Европската унија ќе завземе страната на демократијата, а не страната на недемократијата, во која сега длабоко се наоѓа? Кога мислите дека тоа ќе се случи, што треба да се случи понатаму, за да Европската унија стари се врати на своите принципи демократски, за кои еве 25 години учи како изгледа, и да престане да не убедува дека со мафија треба да се преговарат, туку дека треба прво таа мафија да се симне од власт, па потоа да се види кои ќе бидат политичките и правните реперкусии во тој развој на нас. Ја инаку не мислам дека Европската унија е злонамерна, значи не мислам дека ова резултат, ваквото однесување на
но мислам дека тоа е една комбинација на нечиста совест, нерешителност, недоволно високо ниво во европските земји да се бават со проблемот на Македонија, ние сме релативно ниско, а потоа не постоечки на милитаргенти, но ќе дојде време да не се грижите, кои ќе се дигнат прашањата на нива на секретари на влади, министри, па и премиери, па потоа ќе се решават. И да ви кажем, нема како поинаку ова да се реши. Ќе мора да ескалира, се надева без насилство, но ако се претира, ќе дојде до насилство, па потоа друг тип на решенија. Благодарам, господин. И ви благодарам, господин Ждановски. Сега зборите дава на пасторката на Франција. Поверете. Thank you very much, ladies and gentlemen. And I'm very happy to be part of this dialogue, especially in this period, because when I saw the title of your think tank discussion, Leverage, Evolve and Prospects, I thought that it was really very interesting to look forward. And this is the paradox. The day the EU is trying to be a broker in the crisis, the day both major political parties are in Brussels, we are here to discuss about the EU responsibility and who can do what. And most of the speakers today are explaining that it's not my responsibility, it's the EU responsibility. So first of all, as a bilateral ambassador here, I would like to help to kind of build a bridge between this bloc, which is the EU enlargement process today, and what can be done today within this crisis, and how can we actually find a methodology? How can we go out from the crisis? Because a lot of what I heard this morning and now is about, it's not my fault, it is, it was written from before, or the crisis is similar to what was in the past. And how many speakers talked about past things, and how many people, how many speakers built something for the future? How many speakers in the debate said, okay guys, let's do this and this and this, and try to build something. So first of all, I will take about maybe the most complicated thing to understand. What is the enlargement model? Why can we consider today that we are in a crisis, not the country, but we are in the crisis of this model? Enlargement model was reforms, assessing of reforms, money to help the reforms. This has been built after the fall of the Berlin Wall. At no point the EU withdrew from this model because it was a success model. And it's true that today in the Republic of Macedonia we have a problem with this model and we are all together to build something else. It is a crisis of our model because of different reasons. I think Justin Bieber explained it very well, the viewpoint of the EU. I'm not here to explain it again as as an EU member, but here to explain why we have to build something together which is different. It is because if we continue with this model and we're not looking outside, we don't see that this model continues to be successful except in the Republic of Macedonia. Please, look at what we are preparing. We are preparing now for Vienna, second conference on economic and political integration of Western Balkans. We took again Serbia-Kosovo dialogue to make it work. We are working on enlargement process with Serbia and we are continuing with this model. So the question is not why are we in a failure as an EU, but why doesn't it fit to the Republic of Macedonia today? We have to work on that and work with positive elements and elements of action, if I may say. So, in this question of stop playing with each other's responsibility, I want just to take elements that I heard this morning. Moral responsibility. We are you know, constantly asking to have mature partners. Our system works with mature people. If the democratic system is not functioning, was it true 6 months ago?
What did you want the EU to do and to say in the last set of elections? You were all there, we were all there as observers in the municipal elections as well. I mean, the parties were represented, every political parties were working, and who could say at that time that the democracy was not functioning? So now, if it's the case that democracy is not functioning, it is a common problem that we have to solve together, and we have to find ways and means, and this is one of the points which is discussed today in Brussels. So it's not that we are not taking our moral responsibility or our political responsibility. But let's face another thing. It is today a political problem. It's a political parties. And it's not only that EU integration is about. EU integration is not the confiscation of the EU integration within the political system. The crisis that we have today is because civil society, it's because intellectuals, it's because journalists cannot be part of the game. It's the political system that has reached this climax and this big crisis. And I think it's also one of the factors of success that we have to find again, to discuss together again, to make it work. I could continue a lot, and I was not a main speaker of your panel, so I don't want to monopolize, but I think there is a lot to build for the future, and there is a lot to trace, not looking backwards, not looking that there is an alternative to EU, or not looking that Brussels can become the cause of all evils, because this is too easy. We are all together. We are all together at the next meetings of our representatives in Brussels, which are going to take place next Monday. We are preparing visits in this country and preparing for the future. And we are ready to have mature partners to work with us, and we are ready to build another model if ours doesn't work, to do something which can work for the country but as well for the region. And so, if I can finish with this, isolation, absence of information, absence of civil society, this is something that we can build together as well, and the support of the EU, the support of the member states are there. Voluntary, I didn't speak about Greece, I didn't speak about name issue, but I'm also ready to discuss about that, because I agree that in our model, we never had such a problem in our enlargement system. It's the first time that the EU integration process, which works with by consensus, had to face such a difficulty that consensus can be broken by one member state being opposing by a bilateral conflict. This never took place. If you take Cyprus, or if you take minority procedures that we had in the last 20 years, it is true that this process never took place. Thank you. You can answer now, or maybe. Okay. Господин Никовски, повелете. Констатации. Проба една кратка реплика на французската амбасадорка. Консензусот е нешто што го знае, нешто што се почитува. Меѓутоа, консензусот не сме да биде на сметка на законите и на правото. Ако имаме хашка пресуда, која обврзува Унијата индиректно преку членките, не може да се постигнува консензус со прекршување на меѓународно право. Меѓутоа, видите, мислам дека темата денешна беше ЕУ и актуелната бежа криза во Македонија, во смисол што треба да правиме за да одим помислено на ЕУ. Мислам дека во многу што дискусиите на панелистите беа концентрирани на кризата, некој е на некој начин да речам е злопотребија, да се промовират и слично, тоа се не е многу важно. Само четири констатации. Првата е дека Македонија фактички и реално никогаш не беше лидер во однос на ЕУ. Беше можда привремено, прикриено затоа што Хрватска беше натучена со политики ретроградни, Србија беше со Милошевиќ, да не помоја како ништо, а Македонија беше класирно пред Украја и
Грција пред Руманија патот, меѓутоа тие беа примени против политички причини. Втора репрезентација е дека во однос на Македонија Брисел има конфликт интереси. Што мораме да биде свесни, претходно малце не лаборирам кои се тие конфликт интереси, тие политики кои се неприфатливи, нелегални, двојни стандарди и слично. Третата констатација е дека не можеме во никој случај да споредуваме кризата со која сега живееме со 2001 година. Ви се молам, тоа е нешто што е абсолютно неспоредно. Ова е играчка со сите тешкоти, сите проблеми спрема 2001 година. Тоа беше војна, не заборавате, друга идеја и целта беше да не нема да лаборанца чива и каква, да се руши државата. И овде има такви елементи за да се добие влада, се руши државата, ви се многу победни. Оваа криза не започна со СДС. Ова криза започна дури. Тоа беше бойкотот на презапорските избори, непризнавање на легално прифатениот односно избране председател. Тоа е нешто што не можем да го заобиколуваме да оставаме под маса. Второ, таа криза се подлабочи кога започна бойкотот на собранието. Бойкотот на собранието кога имаме високи представници на западните земји и нешто незамисливо на запад. Значи, таа криза ескалираше со бойкот на собранието и тоа и денеска е основата, базата, клучот, ако сакате, а сите да не забораваме, и тука присутните и од нас го порачуваат јасно, враќање во собранието. И затоа ние имаме како резултат некоја нефункционална демократија, затоа што една политичка партија не признава тега легално за председател, друга не признава собрание, кашто народот им даде гласот кој што ни даде, разбирате, и после тоа започнува третиот дел, аферата со подлажување. Би се молам, основата на таа афера е криминал. Реализиран власта, реализиран од странски фактори, реализиран од индивидуи и поединци, би се молам, тоа е криминал. И криминал не може да решава со политички средства. Тој мора да се решава на начин кој е иманентен од цел свет. И само така ќе видиме и функционална демократија и ќе видиме некој општество кој функционира. Господин, последната констатација и клучата што сакам да не само дека е, ние зборуваме за аспирациите за влегувањето на Македонија во ЕУ. Колку и да се тие проценти кај меѓу различни меѓу македонците и албанците, факт е дека голем дел на општество кој е во ЕУ. Мислам дека во многу што дискусиите на панелистите беа концентрирани на кризата, некој е на некој начин да речам е злопотребија, да се промовира дистрикшн, тоа се не е многу важно. Само четири концентрации. Првата е дека Македонија фактички и реално никогаш не беше лидер во однос на ЕУ од Балкан. Беше можда привремено, прикриено затоа што Хрватска беше напучена со политики ретроградни, Србија беше со Милошеви, да не зборуваме како ни што, а Македонија беше како сигурно пред Бугарија и пред Грција, пред Руманија патот, меѓутоа тие беа примени против политички причини. Втора репрезентација е дека во однос на Македонија Брисел има конфликт интереси. Што мораме да биде свесни, претходно малце не лаборирам кои се тие конфликт интереси, тие политики кои се неприфатливи, нелегални, двојни стандарди и слично. Третата констатација е дека не можеме во никој случај да споредуваме кризата со која сега живееме со 2001 година. Ви се молам, тоа е нешто што е абсолютно неспоредно. Ова е играчка со сите тешкоти, сите проблеми спрема 2001 година. Тоа беше војна, не заборавате, друга идеја и целта беше да не нема да лаборанца чива и каква, да се руши државата. И овде има такви елементи за да се добие влада, се руши државата, ви се многу победни. Оваа криза не започна со СДС. Ова криза започна дури. Тоа беше бойкотот на презапорските избори, непризнавање на легално прифатениот односно избране председател. Тоа е нешто што не можем да го заобиколуваме да оставаме под маса. Второ, таа криза се подлабочи кога започна бойкотот на собранието. Бойкотот на собранието кога имаме високи представници на западните земји и нешто незамисливо на запад. Значи, таа криза ескалираше со бойкот на собранието и тоа и денеска е основата, базата, клучот, ако сакате, а сите да не заборавame, и тука присутните и од нас го порачуваат јасно, враќање во
председател, друга не признава собрание, кашто народот им даде гласот кој што ни даде, разбирате, и после тоа започнува третиот дел, аферата со поражување. Би се мола, основата на таа афера е криминал. Реализиран власта, реализиран од странски фактори, реализиран од индивидуи и поединци, би се мола, тоа е криминал, и криминал не може да решава со политички средства. При мора се решава на начин кој е иманентен од цел свет. И само така ќе видиме и функционална демократија, и ќе видиме некој обшество кој функционира. Господин, последната, дозволете, и последната констатација и клучата, што сакам да е не само дека е, ние зборуваме за аспирациите за влегувањето на Македонија во ЕУ. Колку и да се тие проценти меѓу различни македонците и албанците, факт е дека голем дел на општество, кој е прошовек од мене, сака да влезе во Европската унија. Меѓутоа, ми се мова, политиките кои ги води Европската унија, состојбите во однос на Македонија во момент се такви, да нема теоретски можности во следните 10 години, нема и 5 години кои самата Европска унија се затвори, во следните 10 години нема никаква шанса Македонија да се приближи до Европската унија. Прво, политиката, што да ќе кажам, политиката на блокада на Македонија не доаѓа од Атина, доаѓа од Брисел. Атина вели, слушност, Атина не може да каже прво и нето потоа, што јавно, отворено ќе игнорира момента спокојно. Атина вели, прво, ова ерга омнис, Брисел вели, прво и нето потоа Швеца. Значи, таа политика во моментот нема никаква индикација дека Брисел ќе промени. А ова држава ви тврда, кој да дојде и светата опозиција која ќе го биде карабетот, нема да пак се држава да гледа. Тоа е првиот факт. И првиот само ќе да мисля. Вториот факт е дека, додека трае оваа криза во Грција, а ви тврдат дека следните 10 години ќе биде така или слично, а и после тоа радуше долго време, нема да има политичар што е малку нормален во Грција, кој ќе оди до решение со Македонија, која нема да биде да уништува една Македонија. Ако поедемо од скучото, што е, што сега Грција, да нема македонци, да нема македонски јазик, па никој не може да го има. И ако тоа знаеме, ние на вакви конференции, на всички средби, да го разговараме, што правиме сега, кој е изгледа, кој е господ да го правиме, кој е таа изгледа опција. Јас не гледам, бидејќи вака кој што е, Македонија, не само што Совија не трди поднези на позиција, са, ние сме доведени на 10.000 километри од Брисел, не помосно да разбирате, него и кој друг да дојде, што да дојде, кога нема промени од другата страна, таа да не промени од другата, нема можности за Македонија да влезе во Унијата и треба да разбираме кои се тие опции, што треба да направиме, како се построиме за да продолжиме на Ви благодарам за дискусијата. Повелезе прашања на публиката. Претеничката мора да лизи, повелете. I'd like to agree with Mr. Dimitrov that it's time to call this name this way and speak the truth. Actually, I'm very fond of a saying that says when speaking the truth, let's leave the evidence to the tailor. As a member of the parliament, I do not wish to hide my disappointment that Macedonia from being a success story in 2005, and since we got the first recommendation, it has been 6 years that we are in Europe's waiting room, and dealing with an issue that so far by European Union has been considered as a bilateral issue between Macedonia and Greece. Unfortunately, I believe it's a misstep by European Union because Europe should deal with the problems in their own backyard. Yeah, I do understand there are other issues, perhaps more serious in Ukraine and Russia. However, by looking over there, let's not replicate the same situation in Macedonia. I'm not saying that all the blame for this parallel situation that our country finds ourselves should be voiced to the main issue. And it cannot be voiced only to the name issue, but I cannot help but think that
should we, had we started the negotiation process or the accession talk, we would have not found ourselves in the situation that we are today. I think so far, but what I have heard is that everybody agrees we do not have the capacities inside to deal with the crisis, and we do need this international help. However, and I hate to break it to all of those who have high hopes from the discussion in Brussels today, I do not believe that the MPs from the European Parliament, the discussion with the MPs and the political parties' representatives from Macedonia will yield any results. I do believe what we need at the moment is a full-time mediation from higher profile people and not from MPs. What this situation will do is at best delay the resolution of the crisis by putting the problems under the carpet, and at worst will translate in an unpredictable cost to the security of this country. And my question to the panelists would be, what do you expect the talks in Brussels to yield? And just a short comment in regards to the president. As a representative also from a political party, we do respect the institution president. We do not agree with a man sitting in that office. And had we had a president that would have been a united force today in Macedonia, we would have had somebody from inside to help in resolving the crisis. Unfortunately, Macedonia today has a man who calls himself a president. However, he is a party president and not the president of the citizens of Macedonia, by the mere fact that 90% of the Albanians did not vote for that man to hold the office. Thank you. Не ги разбира
не разбира што е смислото на правото како контрола на политиката. Тука едноставно ги вулгаризира работите да една бедна ситуација, да ние едноставно немаме сега дури ни надежи. И овие надежи што последни што ги имаме гледајќи во земјите кои што се символ на модерната западната демократија, одесетворена меѓу другото во предностите на Европската Унија, со овие компромиси што ни ги нудат, во смисла да правиме компромис со меѓу правото и неправото, компромис со криминалот не може да правите. Значи, компромис со диктатура не може да правите. Ние сме свесни дека во низ институциите на системот нема решавање ниту на политичката, ниту на правната, ниту на сите други кризи во рамките на системот. Така што очите вперени кон меѓународната заедница доаѓаат само со надежда дека и меѓународната заедница, особено Европската Унија, доколку навистина држи до овие вредности за кои што реторички исто така се залага, ќе ни понуди други решенија, не компромиси, бидејќи во Македонија ситуацијата не е само едноставно некаква површна политичка криза околу некои прашања кои што може ли ги гледаме вака или онака. Туку се работи за сериозно негирање на демократските институции, окупирање на институциите на системот, разоднување на правната држава, вулгарно непочитување на поделбата на власта. Поделбата на власта е сведена на поделба на корупцијата помеѓу владачките политички елити и тие се со тоа многу средни. Навистина е разочаровачки тоа што за сите нас, не само за елитата која што се разоткри меѓу друго, многу повеќе со овие разговори, о што ние сакаме да веруваме дека тие имаат проблем со, мислам дека може би имаат проблем со честност, но тие очигледно имаат проблеми по-сериозни, бидејќи покажува дека начинот на кој што владеат, а тоа е со криминал и корупција, со масовно кршење на законот и на човековите права, мислат или веруваат дека е тоа начин на водење на политика која е легитиман и дури низ дебати на телевизија од нивните гласноговорници ни се представува дека помалку или повеќе тоа е така и во европските држави, дека корупција има секта, само се прикрива, дека власта секта се злоупотребува, може би помалку, може би помалку. Тоа навистина е наставно една ситуација и се надевам дека Европската Унија со сите проблеми што ги има, бидејќи компромисите да знаеме дека тоа ја подпоодамна, не е спорно и на сите им јасно во Македонија пошироко дека компромисите што ги правиш Европската Унија, визави Македонија, се базирани на некаков компромис да се жртвува демократијата во една мала држава, визави стабилността, бидејќи тие веруваа дека оваа влада и коалиција актуелна гарантира стабилност и се гледаме дека таа стабилност не е никаква стабилност, дека тоа е било краткорочно и оттука дури би рекол и може би грижа на совест на Европската Унија, бидејќи тие исто така глумат, кога што глуми власта, они као божен сакат Европска Унија, овие као божен сакат ние наистина да влезем во Европска Унија, и така се изгледа на се тоа, дека сите сакат во Европска Унија и нас не сакат, ние ги сакаме, а во ствари обратно, нити тие не сакат во Европска Унија, нити оваа власт сака во Европска Унија. Од тука влијањето што наистина сакат во Европска Унија, се прашуваат дали ние сакаме во ваква Европска Унија, која што исто така глуми, како што глуми и власта, и како обшто ќе се откачиме од оваа власт, ако меѓународната заедница исто така игра некоја водеща улога. Мислам дека време е маска да паднат, тоа што покажа некои други, да се погледнеме во очи. Јас би предложил едно решение, би го покажал на премиерот и сите членови на владата, ако се навистина добро намерни политичари, како што ни тврдат, нека се подложат на лај детектор на ключни прашања во врска со политичката криза. Ако го поменат лај детекторот, јас прав ќе гласам за нив, доживотно да бидат избрани. Верувајте, мојата најголема грижа, доаѓа од таму и грижата за иднината на моите деца, доаѓа од таму се прашувам, гледам дека има изгледи толку колку што се
им ги обезбедува да преживеат месецот, а навистина ми дава за основ дека шансите меѓу двете опции ова власт да остане да продолжи вако, односно полошо веројатно, и да падне се негде 50-50. И тоа е страшна, страшна проценка, бидејќи сигам, ако не останат повија на власт. После ова, што ние као граѓани, као граѓанско обштество, можеме да очекуваме ако они успеат со ова да се справат, да добијат ново избористава политичка елита, врз основа на сите тие полуги што ги има во медиумите, вално таму, па и ова глумење на некој пак за свој подашка од Европската унија за која што спруваше и Сашо Данански, има оди во прилог, некаква легитимност добива. Што ако они добијат, навистина, после сето ова, со силот откриен криминал и корупција, со силот неморал, од кој што нас не е незвонен кој ги слушаме, веројатно, што ако добијат, едноставно, ќе нема иднина за овој напад од фон. Ви благодарам. Мислам дека можеме тука, би сакал збор да му дадам на господинот Бибер, бидејќи ќе мора да е што го Тризе да ги заминува за патува. Господине, Бибер, вас ви давам збор, па потоа може и другите панелисти да се осврнат. Ќе ви дадам и вас после збор за да поставите прашање, но морам се тука да дадем на господинот Бибер. До него е прашање по вас. Okay, Mr. Bishop, before, yes, please, Olympia. Okay, thank you. I'm Olympia. I'm political scientist, and I would like to ask two questions. The first one is addressed to the ambassadors, and the second to Florian and Mr. Dimitriev. But maybe you go first. I would like I would like to ask. You mentioned your both of you, and I'm following what you write. I would like to know how do you envision the role of citizens and civil society? Because as you can see, there are even persons that come up with ideas. There are activists. The organizations are combining platforms, and they're trying to advocate. But how do you envision? I would really like to ask you. But then the ambassadors. You mentioned that you want mature actors. So on one hand, we have Vomero that win fraudly elections. So we have a legitimate government. On the other hand, we have an opposition that is at the table because they're courageous enough to reveal this. And then these are the criteria for mature actors. I would like to get your perspective as well on the other mature actors that you possibly try to locate in our society, and especially the perspective on civil society. As you can see today, you are invited by civil society, and I really greet this because this is what we need. We need these debates and dialogue. But when you come next Monday here, do you maybe try to locate other actors in this arena that are actually trying and burning their brains to give concrete opinions and concrete models to get out of this crisis? Thank you. This crisis began, and I read 10 rules, and then the 11th one was don't get caught. Now, what I want to say with this is that we're talking about the crisis as if the crisis is the problem. The problem is not the crisis. In fact, we can make an argument, we can say the crisis is very positive because it confronts a reality which existed before the crisis. It suggests the problem is the crisis, and the crisis needs to be resolved. But the crisis is, in fact, what we're talking about, the public disclosure, which requires further investigation of allegations which suggest that the country has been fundamentally misruled and democracy has been disregarded. So from that point of view, I think it's about also the perception. Is it about resolving the crisis or actually what the crisis reveals? So I think one has to say that, from my understanding, the role of external actors like the European Union is not about resolving the crisis, but resolving what the crisis brought to daylight, namely fundamentally undermined a state of separation of state and political parties, abuse of office, and undermining of democracy. Without that, then, you can have political compromise, but that might not actually address the underlying issues. So, what I would like to say in terms of the role of the EU is that, I think, as some of the other speakers have said, I think the EU can be a very constructive player, and I'm very glad that the EU and some of the ambassadors from EU member states
also agree with that. But I think the EU has to have a clear understanding of what it wants to see. It's not about just saying we mediate between parties and whatever comes out of it is enough. There has to be a clear understanding of what the European Union should achieve, should want to achieve through that. And I think this is, because it's not about resolving a political dispute between two parties, it's about fundamental questions of democracy, of how to secure that Macedonia can join the European Union. Because this is, again, not resolving a political conflict in Côte d'Ivoire, where it's about political stability, but it's about a country which has, at least nominally, the prospect of EU membership. And for that, the EU has very clear guidelines of what a country should look like. It should have independent democratic institutions, and it should be having clear accountability, transparency, a functioning judiciary. All of these norms exist. So I think the EU should say, how do we secure that these are upheld in Macedonia today? And this should be the guideline. And for that, it means that it's not just about political dialogue. There needs to be insistence on a judicial process which is independent and transparent and monitored by outside actors. There has to be a clear also understanding of the European Union of an electoral process which has to come, which has to be externally monitored and very clear, closely scrutinized. So I think there's a whole package of measures which the EU can push for, publicly or behind closed doors, but the EU should have a very clear understanding that mediation is not sitting people together and whatever comes out of it is enough. I think the guideline should be the EU's own understanding of what Macedonia should be to become a member state. So in that sense, I think this dilemma earlier said, you know, stability or democracy, again, this crisis is, the short-term goal is stability, but the long-term goal is that only democracy can produce stability and a member state. So in that sense, I think we should change the understanding that this is not about resolving this crisis, but it's about resolving the structural problems which caused this crisis in the first place, which is essentially the fundamentally undermining of democracy and institutions in this country. Thank you. Gospodine Dimitrov, povelite vašite zaključni sudjelovanje u ovoj panel. Ja imam nekoliko pitanja, ja sam vidio da ih pokrijem i nekako pravim se zaključak da da. First, I'll address the question of Panel Ambassador. I don't think it's fair to say that the enlargement works elsewhere, but not in Macedonia. Macedonia is the only exception. If you look at the first paragraph of the enlargement strategy of 2014-2015 of the Commission, it starts with three goals. Enhance credibility, that means it's not very credible, we need to enhance it. Increase the transformative power, which means we have some impact, but not enough. And start with fundamental first. So, try to move from a more technical approach to a more substantive essential. So, I also don't think we call for Europe to resolve our own issues. We're actually trying to do the fight here. What we call for is some sort of hope and signal that the words rule of law, freedom and democracy still have a meaning. That's, I think, what we are. We are not really saying that you should come and resolve our issues. За господин Тодановски, мислам дека една од главните проблеми на Европа денес е што ретко кој прави нешто, само заради тоа што е тоа исправната работа. Тоа е основа проблемот на лидерскиот капацитет на Европа денес. Затоа има кризи секаде. Ние имаме скоро да настава Бакашкиот институт за регионот на големите езера во Африка, каде што во голем дел слична ситуација има со европската политика. Има големо расстојание меѓу тоа што се зборува и тоа што се прави. Не сме единствени. Мислам дека за да се одржи статус квото, власта ќе мора да биде по-брутална, бидејќи отпорот ќе расте. Меѓутоа, така влегуваме во еден лош циклус на ескалација. Бруталноста ќе расте, немот ќе расте и револтот ќе расте. Европа ќе застане на страната на принципите тогаш кога ќе се сгази пре многу некој нивен интерес. Може би интерес од стабилност, може би е некој, ама тогаш мислам ќе застане. Нема да, е сега треба да се обидуваме секој од нас колку можеме да ги обидуваме. Тоа некогаш и помага, ја искрено мислам дека луѓето ја прават историјата, а не само тркалањето на настаните. За 10 години нема влез, мислам дека цел
вас амбасадори. Нема да има никаков прогрес за Македонија ако останеме со овие луѓе и со овие политики. Ако успееме да ги смениме овие луѓе и ако воспоставиме нова политика, јас сум убеден дека и за некои околу 5 години може да стигнеме до целта. Убеден сум. И исто така, во однос на алтернативите, сакам да се обидам да разбијам една илузија дека ние, ако не ни е Европа, имаме и други заинтересирани за нас. Може би, ако изградиме еден мост од Скопје до Москва, например, да ги рипнеме сите членки на Европската унија кои што се околу Балканот и да се поврземе со една. Нема да има една голема инвестиција во Македонија која ќе се затвори пазарот на Европската унија. Ние не можеме 10 дена економски да издржиме, без потенци, значи нема така. Значи, треба да се гледаме реалността, да се случиме, да не се преправаме, дека има алтернативи, може тоа ќе не направи појахи. И да ги работаме и репрецирате, како што јас се репрецирате не. И да се обидам да заклучам от да ги полнехме чашите, за да биде чашата по-полна. И со ова сосед се согласува, ние сега сме со големи. Бидејќи се со големи целосно, анатомијата на владење на во Македонија целосно со голема, тоа создава една шанса за иднина да изградиме механизми никогаш повеќе да не дозволиме еден човек да има таква целосна контрола. Таа лекција некој држави ја научиле потешко, некој од полесно, мислам дека е ова нашата шанса. И таму гледам на некој начин и надеж, бидејќи да не беше вака, не знам дали ќе имавме сила. Благодарам. Значи, да, не, нема да дозволиме реплицирање во рамки на затворањето на панелот, можете значи дискусијата да ја продолжите и надвор. Your Excellency, you have the floor to wrap up. Yes, thank you. Just well, I heard a lot of interesting points. I want to assure that not only EU but also the countries more concerned are acting behind the doors in order to support the solution. I was with some colleagues meeting Zaev and Greski Friday and Saturday in order to support a solution. It will be a long process that maybe at the start will involve these two parties, and then we hope will involve also on a larger scale other components, political components, and also we would like to have a participation also of civil society and media in helping to grow up in the country a different perception on democracy's values. What we can expect from Brussels now? It will be only a starting point. It's a starting point that takes into account also the institutional balances in Brussels and the competencies of the different commissioners. But I think that it's important also to have more tables working on. Noreliti mentioned the president. Well, I know that there are problems in recognizing the president, but the president is not the man, the president is an institution. We had in Italy several crises. As population, we are 30 times Macedonia, so probably we had 30 times more problems. While tackling mafia crisis or all kind of things. But we succeeded to solve. We cannot, if we don't recognize the institutions, it's impossible to go further. So I think that besides the point that someone cannot recognize the president as person, another one will not recognize process of electing, another one who is not recognized on another base. I think also the president could have a role, and many other institutions could have a role. There is also the ombudsman could have a role, as
far as concern also the civil society. And there are others. I think that we have to open as more tables and as more windows as possible to discuss in order to solve the different problems. Are all interconnected. Thank you. Покажувам на